Почитувани ученици, добар ден. Јас сум Жанета Видевска, професор по македонски јазик и литература во Средното општинско училиште Ѓурче Петров од Прилеп. На овој час ќе ви ја презентирам наставната единица поделба на фразеологизмите според степенот на слеаноста од наставната тема фразеологија, програмско подрачје јазик по предметот македонски јазик и литература за четврта година. Фразеологијата ја дефиниравме како дел од лексикологијата што ги проучува зборовните состави, односно фразеологизмите, како готови јазични единици. Фразеологизмите пак ги дефиниравме како зборовни состави, односно споеви, што се употребуваат во јазикот како готови јазични елементи со единствено значење. Фразеологизмите, односно фразеолошките изрази, можеме да ги поделиме според неколку критериуми. Според потеклото, според функциите, според значењето, според степенот на слеаноста и според граматичкиот состав. Врз основа на степенот на слеаноста, фразеологизмите се поделени на три групи: фразеолошки срастувања или идиоми, фразеолошки единства и фразеолошки спојки. Фразеолошките срастувања или идиомите се најнеслободни врски на зборовите во реченицата. Тоа се целосно неделиви групи од зборови со ново значење, кое нема врска со основното значење на зборовите што влегуваат во составот. Тие се потполно скаменети и не ја менуваат ни својата граматичка форма. Така, на пример, фразеолошкиот израз «скина конци» не може да се каже «ги скина конците» или «скина цврсти конци», туку исклучиво како што е «скина конци» со значење «умре». Тоа значи дека во фразеолошките срастувања, односно идиомите, одделните зборови ја изгубиле својата самостојност и само во состав на фразеолошкиот израз како целост добиваат значење. Еве неколку примери за фразеолошки срастувања: црно-злато со значење нафта, отпиле млеко или мед и млеко со значење се и се што или изобилство, кожа и коски со значење многу слаб, со крстот начело со значење чесен, ни вода ни киселина со значење никаков човек, неподнослив. Фразеолошките единства настануваат кога зборовите во еден состав, односно фразеолошкиот израз, своето основно значење ќе го заменат со едно општо преносно значење. Тие се лексички неделиви состави, чие општо значење е мотивирано од преносното значење на зборовите што влегуваат во составот. Врската на зборовите во фразеолошкото единство е послободна од врската на зборовите во фразеолошкото срастување. Кај фразеолошките единства, врската меѓу преносното значење и значењето на посебните зборови не е прекината целосно, туку е мотивирана од значењето на зборовите кои што влегуваат во фразеолошкиот израз. Примери за фразеолошки единства се: сја има мувата на капата со значење виновене, го собра кајмакот
со значење го искористи најдоброто. Му паднала секирата во медот, со значење искористил нешто убаво. Ке ми падне враце, со значење ке му се одмаздам. Мириса на земја, со значење пред умирање е. Или крушата под круша паѓа, со значење децата се исти како родителите. Фразеолошките спојки представуваат најнеслободни врски на зборовите во фразеолошкиот состав. Кај фразеолошките спојки, само еден дел од составните елементи има преносно значење, додека другиот се употребува со своето основно значење. Тие немаат ново значење, туку нивното значење делумно се содржи во еден дел од зборовниот состав. Некои од примерите за фразеолошки спојки се златни раце, со значење вредни раце или вреден човек. Медна уста, со значење некој што кажува убави зборови. Златна свадба, со значење 50 годишнина од бракот. Сребрена коса, со значење побелена коса. Мртов уморен, со значење многу уморен. Летва пијан или камен пијан, со значење многу пијан човек. За разлика од фразеолошките срастувања и фразеолошките единства, фразеолошките спојки можат да имаат и променливи делови, како на пример изразите железна дисциплина, војничка дисциплина, челична дисциплина, спартанска дисциплина. Сите со значење цврста, односно строга дисциплина.